По 30 дена рамазански пост денес верниците од исламска вероисповед го празнуваат Рамазан Бајрам. Одбележувањето започна со празнична утринска молитва во џамиите, пошто се посетуваат гробовите на починатите. Празничниот ден потоа продолжува по домовите, односно се посетуваат најблиските за да се честита Рамазан или Фитер Бајрам. Потоа се враќаме дома, ручуваме, значи, за Бајрам, потоа излагаме кај комшиите, излагаме кај роднините, фамилија, значи, све што имаме, значи, во тој град каде што живееме. Па потоа, значи, се обраќаме на другите градови, без разлика на каде имаме семејство. Во посета на семејството на Буран ги затекнавме неговиот стрико Кадрија и братучедот Нуран со синовите. Домаќинките подготвуваат кафе и благи работи за да се пречекаат гостите. Добро ни дојдовте. Добро ни дојдовте. Фала, среќен празник. Фала ви многу. За денот на Бајрамот се знае традиционално, кој што и ни останувало, жените готват, значи, баклава, шеќерпаре, различни, значи, благи работи, татли, да кажемо на турски збор, каде што е најинтересно, секогаш и кога ќе идеме на посета на кај другите, па ќе гледаме што изготвиле тие, значи, со благи работи. Радоста на празникот е да го споделиш и да празнуваш со што повеќе луѓе, вели стрикото Кадрија. Фитер Бајрам, тоа и за деца да се радуе, да му купиш нешто одело. После, они сиромашни што нема, мора да му даш и тие да имају. Ја као дете, ја памтим, чичко, мајка ми ми дава едно бомбонче, денеска ја кажам, Бог рај да му дава. По речиси два и пол месеци од денешниот празник се одбележува и следниот Курбан Бајрам.